Пиринска Македонија е еден од трите делови од регионот Македонија. Регион најмал, но можда и најбогат со природни убавини. Во ова видео ќе збориме за како секој регион, град и планина си го добиле своето име во Пиринска Македонија. Ама за да биде поинтересно ова видео, ќе ви кажам за денешните официјални имиња и за старите македонски традиционални имиња. Ова значи, ако збориме за Благоевград, ќе ви кажам од кај се го добило името Благоевград, но и Горна Џумаја. И затоа ќе почнеме со Благоевград, најголемиот и главниот град на Пиринска Македонија. Сместен помеѓу Рила на исток и Малешевски планини на запад, тој е сместен во Благоевградската котлина. Како што кажав пред 3 секунди, неговото поранешно име било Горна Џумаја. Но во 1950 година името е сменето во Благоевград во чест на Димитар Благоев, што е некој бугарски комунист. А па името Горна Џумаја има османлиско потекло као голем дел од градовите. Зборот џума значило петок на турски и означувало пазарен ден. А зошто баш горна, не се знае, но се претпоставува дека било као на горен тек од реката Струма или нешто, или имало као некое село што било долна Џумаја или нешто така. И сега се движиме малце појужно кај градот Симитли. За разлика од Благоевград, името на градот не е променето. Едната теорија за неговото име е дека потекнува од османлиско јадење симит, не тоа ние што го јадеме у Скопје, туку симит некој друг леп османлиски. А другата теорија е дека има старословенско значење, некое што никој не ни знае што значи. Источно од Симитли се наоѓаат можда и најпознатите градови во овој регион: Разлог и Банско. Старо име на Разлог – Мехомија. Старо име на Банско не постои. Името Мехомија потекнува од зборот мех, што значи сад или нешто така. Додека името Разлог има старословенско потекло, што Разлог значи како место у котлина у смисла. За разлика од Разлог, Банско нема официјални потврдувања од каде потекнува неговото име. Само има теории и верувања. Главната теорија е дека името потекнува од старословенскиот збор бан, што значи господар. А да, иначе ова видеово што позадина има многу јака музика, слушајте. И додека сме на темата Банско, ќе ви кажам за двете планини околу Банско, Пирин и Рила. Планината Пирин си го добива името од словенскиот бог Перун. А па името на Рила потекнува од тракијски збор, што значи роула или многу вода. Белица и Јакоруда се два града кои немаат никакви податоци дали имаат старо име. Можда некој од вас знае, пишете во коментар. Но нивните денешни имиња се доста прости. Белица потекнува од бело, а Јакоруда потекнува од двата збора Јакол и Руда. По течението на реката Места ќе ја најдеме Гоцеделчевската котлина или по старо име Неврокопската котлина. Новото име не верувам дека треба да ви кажам што значи, ама ако некој е изгубен, еве. Поранешното име има тракијско потекло, составено од два збора, Невра и Копос. Невра значи вода, Копос значи град. Хаџидимово е друг град во Неврокопскиот регион. Хаџи е османлиска титула, додека Димово е само изгледа име, како Димо Хаџидимов може да е тој. Бугариве стварно не се оригинални. И баш не се оригинални. Што е ова? Ново делчево? Кој побара за второ делчево? I have two sides. Од источна страна на оваа котлина се наоѓаат Родопите. За името на оваа планина има интересни легенди. Главната легенда е дека потекнала од грчка митологија. Хемус бил човек кој имал сестра што се викала Родопи. И тие двајца сакале да се наречат богови и ради тоа вистинските богови ги казнили и ги направиле во планини. Сега идеме преку Пирин планина во Петричко-Сандански регион. Тука се наоѓаат градовите Кресна, Струмјани, Сандански и Петрич. Кресна, познато по Кресенско восстание, не си го има сменето своето име, а доаѓа од зборот крес или оган на старословенски. Струмјани па имало старо име, старото име било Банско, но го смениле затоа што било до реката Струма и го крстиле Струмјани. Денешното име на градот Сандански доаѓа од Јане Сандански, а па старото име е Свети Врач.
Врач е старословенски збор за лекар. А порано овој град бил познат од двајца лекари, Кузман и Дамјан, и ова се однесува за нив. И за крај, градот Петрич. Името е исто како поранешното име, него има сменето. Петрич доаѓа од грчкиот збор Петрос, што значи камен. Subscribe и лайк, види гледај други видеа.